Здружението на лица со телесна попреченост, мобилност откочени, е домакин на дводневна обука што под називот «Лична асистенција за живот, работа и радост» се спроведува со поддршка од ИПА програмата на Европската Унија за развој на човечките ресурси. Присутните на тренингот се дел од пилот проектот за унапредување на услугите на социјална вклученост што се реализира во Македонија, а нашето здружение е носител на активностите. Проектот содржи три компоненти, од кои првата е насочена кон развој на професионалната рехабилитација, втората кон развој на услугите за лична асистенција, додека третата компонента е наменета за развој на информатичката содржина Лирикус, како поддршка на предходните две услуги што се развиваат. Тренингот во Кочани се реализира во соработка со експерт од Хрватска. Целта е 7 лица со телесна инвалидност од подрачјето на Кочани и пошироките регион, кои се вклучени во проектот, заедно со нивните лични асистенти, како и представниците од јавните служби, како што се Агенцијата за вработување, Центарот за социјална работа и работодавачите да добијат информација за тоа што е лична асистенција, каква услуга е тоа и како може да придонесе за квалитетот на живење на лицата со инвалидност. Исто така, треба да се согледа како изгледа моделот на лична асистенција во Македонија, а истовремено да се добијат повратни информации од лицата со инвалидност и сите вклучени во обуката, што тие мислат за оваа услуга, како таа во иднина треба да изгледа и да се развива, односно да ни дадат повратна информација нам додека работиме на развивањето на услугата. На тренингот во Здружението Мобилност беше речено дека личната асистенција ја дава друго лице, и таа е насочена кон тоа да му се овозможи на лицето со телесна попреченост да достигне самостоен живот, како активен член кој ќе придонесува во заедницата и во општеството во целина. Личниот асистент е обучен за одредени вештини, не е осудувано лице, а за помошта што ќе ја дава ќе добива соодветен надоместок, при што таквата услуга не може да ја дава член од најблиското семејство на лицето со телесен инвалидитет.